А че се снимамо? Да, да. Айде. Е, он си тира. Чекай. Майде, вака. Може? Мавташе по качаничките друмови. Да се борат. Тук чбурни си во левата објала, таму имаш остро ноже и распарај го мусо кеседжијата од учкура па до бело, бело грло. Го направи тоа Марко, Марко Прилечанецо. Беше уморено, второто разиграно, а на третото спиеше лута змија. И таа се разбуди и му рече: Среќен ли си, јунако Марко, што беше сум била подзадремала, стал да бе троа будна, ќе го видеше Господ у пижами. Мусо ке те столчеше. Како жаба. И извика тогаш Марко, Марко Прилепчанецо. Оф, леле Боже, до Бога, погубив подобар од мене. Главата му сова ја однесе. Не плашете се цару, господине, а тек да беше жив, што ќе беше. Царот го Марка наградил добро. Удал три товара разни богатства. Качани.
Ова беше најдобра верзија. Да не пу.